На партиска пресконференција штипскиот огранок на СДСМ направи споредба помеѓу настапите и делувањето на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ поврзани со актуелната состојба. Додека СДСМ ги заштитува докторите, ВМРО-ДПМНЕ им лепи партиски етикети. Додека СДСМ ги промовира и почитува мерките против ковид-19, ВМРО-ДПМНЕ ги крши. Додека СДСМ носи антикризни економски мерки, ВМРО-ДПМНЕ блокира заем од Светска банка наменет за медицинска опрема. Додека СДСМ гради здравствено безбедни протоколи за водење кампања, ВМРО-ДПМНЕ ги крши законите, почнува изборна кампања пред време, организира масовни собири со кои го загрозува здравјето на граѓаните. Со спротивни ставови и аргументи реагираа од ВМРО-ДПМНЕ. Колку е неспособна оваа власт, гледаме во текот на целиот мандат. На секое поле бележиме пад како резултат на лошите политики, а пак танцот на Заев со коронавирусот не претвори во Вухан на Балканот. Катастрофалните политики во секоја општина направи жаришта на болеста, при што секојдневно слушаме за стотици заболени и сѐ поголем број на мртви. Затоа власта, наместо да ја критикува опозицијата, требаше да се зафати со заштита на населението. Меѓутоа, за тоа веќе нема време, оти на изборите што следат, ќе доживеат таков пораз што ќе им овозможи наредните години да ги посветат на размислување каде згрешиле. Стои во реакцијата.